се одржа првата црковна литургија по повод празникот посветен на Свети Кирил Решочки, чие чествување започнува од оваа година. Откако во октомври лани беше извршена канонизација на Кирил Пејчиновиќ, кој беше прогласен за светец. Со светата архирејска литургија во храмот Свети Атанаси во Тетовски Лешок, чино началствува архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф и архиереите на Македонската православна црква. Да се стремиме кон живот кој е достоен да се нарече човечки, кон живот по кој преподобниот Кирил ќе не препознае како своји вистински наследници и духовни едномисленици. А од запазувањето на верата, возлюбени, зависи запазувањето на целокупниот наш народен, културен и јазичен бит. Преподобниот Кирил и со своите слова, и со својот живот ни покажува дека со искрено и истрајно боголюбие, со вистински христијански етос се преобразува целиот етнос. Неговите преродбенички напори во доменот на писменоста извираат од севкупното предание на црквата и нивната цел секогаш е најзначајната средба, средбата на човекот со самата светлина на светот, средба со Словото Божјо. Па затоа секогаш молитвено да му се обраќаме на светиот Кирил Тетоец, а неговите просветителски напори да ги почитуваме, неговите поуки да ги препрочитуваме, неговиот светол христијански живот да го подражаваме. Ако тоа го правиме, ќе ја исполниме Свети Климентовата и негова порака да бидеме христијани по животот и делата, а не само по името. Само така ќе се удостоиме радосно со денешниот славеник да извикаме «Ја видовме вистинската светлина». На прославата на денешниот празник присуствува голем број верници. Празникот е голем и значаен е, затоа и народ има доста овде. Па, да кажем, ова е убавино, да се слави за вечито, век и векова и тоа е. Друго што да кажам, убавина е, пролет, све најубо. Кирил Пејчиновиќ Тетоец е многу значаен културен деец во нашата историја. Тој бил просветител, преродбеник, писател, исцелител. Тоа е најсуштинското. Првиот кој што низ цела Македонија ги прошетал сите цркви и манастири и ги собирал прашливите стари книги и ракописи, ги однел во Марковиот манастир, каде што создал една импозантна бројка на книги, кои подоцна 816 година ги донел овде во Лешок и продолжив да ја збогатува таа библиотека која што за жал е разграбена. Одлуката преподобниот игумен Кирил Пејчиновиќ Лешочки да се прогласи за светец, светиот архиерејски синот на МПЦ ја донел проучувајќи го животниот пат и пастирскиот подвиг, како и чудата што се случуваат по неговите молитви и непрестано почитување на православниот народ. За датум на негова прослава е определен 25 март.